Годинава факултетите при Универзитетот Свети Кирил и Методи нема да имаат дисперзирани студии, бидејќи тоа било побарано од установата. Одредени дисперзирани студии и на другите универзитети се редуцирани. Укинувањето е на барање на Скопскиот универзитет. Такво беше барањето на универзитетот која се поклопи со ставот на владата и со огледувањето за квалитетот и потребата од одредени дисперзирани студии. Високото образование за мене е посебен предизвик, бидејќи тоа е практично моето професионално милие од каде што доаѓам. Мислам дека треба да работиме на воведување квалитетно високо образование, а не квантитет во високото образование. Тоа што сегашната влада правеше, одеше на квантитет за штета на квалитетот. Значи, ние немаме потреба од толку многу универзитети колку што се отворија во Република Македонија. Дисперзираните студии по информатика во Тетово, по производство инженерство во Кавадарци и Струга, студиите по металургија, дизајн и менеджмент во Кавадарци и Крива Паланка, како и дисперзираните студии на економскиот факултет и правниот во Тетово, но и дел од земеделските студии во Гевгелија и Прилеп, се дел од студиите кои новата влада ги укинува, пишува дел од медиумите. Со реакција од ВМРО-ДПМН, Владимир Ниловски рече дека со оваа одлука се укинува благородна мерка која во изминативе 9 години досега ја искористи околу 20.000 студенти и без која идните студенти се изложуваат на дополнителни трошоци. СДС ги укинува дисперзираните студии на делот високообразовните установи, без притоа да направи анализа на досегашните резултати, без да го почитува високиот интерес за овој тип на студии и конечно без да спроведе, како што често милуваат да кажат, јавна дебата за носење на оваа одлука. Единствената причина поради која е направен ваквиот чекор е тоа што дисперзираните студии се идеја, односно мерка воведена од страна на владата, предводена од ВМРО-ДПМН. Како една од реформите на новата влада е и тоа дека се утврдени квоти за упис на одредени студиски програми за студентите, чиј родителско право го врши само еден родител, кои ќе плаќаат половина од износот на уписната. Меѓутоа, како што истакна Неловски, оваа одлука претходно ВМРО-ДПМН ја донесе во 2016 година како една од мерките за млади. Граѓаните со поделени мислења за укинувањето на дисперзираните студии. Да, слагам се, паметно нешто, за тоа што секој село не може да има факултет. Греото и срамотето, нема да добиеме кадри ние од тие дисперзирани студии. Луѓето или студентите ќе имат мало финансиски трошок, но тај финансиски трошок е подобро да биде централизиран према општините, неголи да се дисперзира надвор од општините. Мислам дека е подобро у повеќе градови да се има факултети, за сите да имат можности да некои немаат можности да идат на подалеко, например во Штип. Мислам дека не треба. Нема потреба од тоа. Нешто што е добро треба и да остане. Не е само Скопје, треба и другите градови да живеат. Тоа е моето мислење, мислам дека би требало да остане како што е. Па убава можност беше за секој кој сакаше да го продолжи образованието повисоко. Сепак ние подалечните места се радуваме за тоа. Така се. Ама епа се. Здрави. Треба да се направи испитување меѓу народот. Така. Еве, што е вашето мислење? Треба да има... Немам лично мислење да ви кажам. Ја мислам дека е поубаво. Да има. Од да нема. Затоа што гледате здравството, тоа е здравството, па јас образованието ни е на нула. Новина во конкурсот е и тоа што владата донесе одлука да се активираат родовите студии на Филозофскиот факултет при Универзитетот Кирил и Методи, кои 5 години беа ставени во мирување, како и студиите за безбедност и евроинтеграција на Факултетот за безбедност.